Затворање на делот за хоспитализација, но не и затворање на целото одделение за физикална медицина и рехабилитација во клиничката болница во Битола. Вака велат од клиничката болница за Тера по информациите кои проструја во јавноста дека се затвора одделението. Во објаснувањето од клиничката болница вела дека поради недостаток на специјалистички кадар за да се обезбеди 24 часовна покриеност и изгрижување на пациентите во одделението за физикална медицина и рехабилитација, управниот одбор на клиничката болница донесе одлука за затворање на делот за хоспитализација и хоспитален третман во одделението за физикална медицина и рехабилитација. Истото одделение продолжува со тековна работа, амбулантски прегледи, физикален третман во диспансер и работи во две смени секој работен ден, каде пациентите ги добиваат услугите, се до обезбедување на соодветен специјалистички кадар, со кој ќе се возможи 24 часовна од дежурство и работа на стационарот. Ова состојба е последица на здравствените политики во изминатите 15 години кои се случувале и довеле во овој момент да нема соодветен специјалистички кадар, стои во објаснување. И додава дека за жал ваквата состојба не е само во одделение, има целокупен недостаток на лекари по одделни специјалности, кое по одреден начин се уште се компенсира, но тоа не е трајно решение и постои се уште опасност од затворање на одделни служби и преминување на истите во сменско работење, велат од клиниката.